Драги гледачи, добар ден и добре дојдовте во нашата домашна македонска куина. Како што знаете, во последниве години светските нутриционисти препорачуваат секогаш кога се готви да се употребуваат намирници од домашното подрачје, автентични намирници, а ние тоа со векови сме го практикувале, значи секогаш сме биле чекор напред од другите. И денеска ќе ви презентираме едно традиционално наше домашно македонско јадење, додуше малку од турско потекло и се вика турли тава. Да не должам многу, земаме прво компирче, го сечеме компирчето, го ставаме во тавата. Па земаме кромитче, може младо кромитче, може старо. Ова е некаде 23 години. Го ставаме во тавата, па земаме патлиџанче. Опа, убаво сече ножот. Го ставаме внатре. Можеме и црвено кромитче, ако не цело, можеме малку од лушпата за да добие малку црвенкаста боја. И нормално ќе ставиме тука зејтинче. Зејтинчево, сега, зејтин, опа! Убаво наше домашно зејтинче. Добар ден. Добар ден. Вие сте? Ние сме од НАТО. Имаме индиции дека овде нешто се спрема, нешто се готви. Да, се готви турли тава, тој е наш домашен производ, перфектен производ. Само продолжи, јас само да надгледуваме. Но потоа ставаме пиперчиња. Пиперчето може да биде и луто, па ставаме од ова домаќинките што го ставаат стално во супата што го ставаат, а може и да се сече. И се вика морковче, го ставаме внатре. А каков зачин вие ќе ставите во манџа? Па ова е се природно, тука не треба никаков зачин, нема потреба, ова е турли тава докажана, домашен. Ве молам, ставите од овој зачин. Ама нема потреба, ние ова сме го провериле, ова со векови тука се подготвувало и луѓево го сакаат, го... Ова е универзален зачин. У секоја манџа има по некој универзален зачин. Ако сакате у НАТО да влезете, да му биде општо прифатено, мора да ставите таков зачин. Ама може да се случи да дојде до некој... Само ти стави таков зачин, универзален тој зачин. Тури, тури. Немој да штедиш материјал, тури. Добро? Добро. Врати ми го, ќе треба и за друга манџа. Тој универзален зачин. Само продолжите. Продолжите. Ќе видите дека ќе има посебен вкус. Ова. Добро, ете, тоа е тоа, значи, одиме понатаму. За посебен вкус, знаете и самите, секогаш тука е домашниот. Малку, може би сум бучен, меѓутоа, тоа е тоа. Ние сме силна нација. Е, така. И ставаме зејтинче, нормално рековме, со зејтинчето тука. Режија, да не е грешка некоја, кој е човеков? Јас сум ваш редовен надгледувач од Европска Унија. Ете, како што гледате, имаме уште еден надгледувач покрај оној што беше малку претходно. Ние даваме шанса да дадат свое мислење и нашите надгледувачи. Добро што давате шанса, види, многу ви е примитивен рецептот. Вака, Молам? Ајде за рецептот да не правиме муавет. Дечко, ова нема везе, бе, батка. Патлиџанот ви мириса на патлиџан. Пиперката ви мириса на пиперка. Кромидот ви мириса на кромид. Магданосот ви мириса на магданос. Ако сакате да станете европска кујна, се мора да ви мириса исто и да има исти вкус. Немате стандардизација, бе, батка. Е, тоа е. Затоа ја имам зачин за тебе, за ова да заличи на европска кујна, ако Знаете, ова е, нема потреба вештачки зачини да се ставаат, затоа што ова е све природно тука. Ќе туриш малце и се ќе ви мириса на исто, тури. Се има да биде, ако сакате европска кујна станете, ако не, стави ти и не се секирај. А? Се ќе си доби исти вкус, стави уште малку, стави, стави уште малку, стави. Доста, а? Уште малку стави, за се да си доби исти вкус. Тоа се тие стандарди, знаеш, европски, за да може да се уклопите. Добро. Ете, почитувани гледачи, ние да продолжиме со нашиот денешен рецепт, добро проверен. Што сега не ставивме од прекрасната македонска краставичка, видите како тоа тенгере, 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 ќе пазите на показалецот само и тој да не отиде некаде. Так, так. И конечно земаме од нашето убаво зејтинче, домашно, се разбира, за нашата прекрасна турли тава. Добар ден. Добар ден. Вие не сте оној од НАТО со брадата? Јас сум од Америка, набљудувач ваш. Преска бевте од НАТО. НАТО, Америка, тоа е исто. Америка е во НАТО. Разбираш? Гледам, индиции имаме дека процентуална застапеност на намирниците внатре не е баш адекватно во корист на сите конзументи. Ама тоа е традиционален овакво рецепт, се знае стално точно што се става внатре. Традиција, традиција е многу убава работа, меѓутоа некои работи, за да се оди во прогрес, треба да се смени. Вие тука треба да ставите осем зејтин и 25% овче лој. Ама мислам дека нема потреба, има. Само ти стави и видиш како одма ќе има прогрес. Сите да бидат задоволни. 25,17. О, ама. Чувај го тоа, ќе ви се најде. Сега се тоа прави на тивка огин. Меша. Знам, еве, на тивок огин. Меша. И, почитувани гледачи, нашата турли тава конечно е готова. И, ете, нашите надгледувачи сега ќе бидат љубезни да го пробаат нашиот рецепт. Не, не, батка, ти ќе го пробаш ова. Треба по правило. Да го пробате. Многу радо, многу радо, меѓутоа, по правило, тој што готви, тој што става, тој треба да го проба. Не, ама ние, вие ми рековте ама не ти рековме ние, ти си ставаше све тамо што требаше, што. Чисто сугестија за подобар изедначен вкус, интегриран вкус. Та, мораш ти да пробаш. Батка, ти си готвеше сам, се си ставаше сам, ти ќе го пробаш. Проба, не се проба. Секири. Многу добро. Уште не се стигнати за да влезете во НАТО и во Европа. Не се спремни. Ништо. Желудникот треба да свари многу работи.